Кој од вас ќе види некое зло, нека го спречи прво со рацете, потоа со јазикот, а доколку не може да го спречи со рацете и јазикот, тогаш нека го осуди со срцето. Рекол Мухамед алейхи салям пред многу години. Зошто го кажувам ова? Затоа што бевме сведоци на колку беше присутна верската пропаганда. Колку се искористи религијата за руската пропаганда. Но тука, ако видиме, човештвото не учи на убивање, туку на спречување. Она што мене сега во овој случај, јас не можам со раце да спречам злото на Путин, но можам со јазикот и со срцето да го осудам. Денес сме сведоци на зло, крвопролевање, силување, терор, неправда, разурнати домови, храмови, болници, училишта, градинки. Но и покрај тоа, ние се уште имаме луѓе кои што тоа го поддржуваат и го поддржуваат лудилото на Путин и односно го релативизираат злосторството против човештвото. Како? Па само што почна тоа злосторство, ние имавме веднаш кампања Асирија, а Палестина. Истите тие што се загрижени за сирийците и за палестинците, не дозволија на афганистанците да дојдат во нашата држава, бегалците, и афганистанците мора, како некои криминалци со полиција, да бидат затворени во хотелите и да не може да излезат да откупат ни еден сладолет, ни една облека без полициска придружба. Истите тие кои што денеска не критикуваат за сирийците и палестинците, не застанаа во нивна одбрана, напротив, туку собираа подписи против отварање на некакви бегалски кампови. Но, ете, го поддржуваат Путин, а се загрижени за сирийците и палестинците. И тоа не знам како може да оди едно со друго. През нашата човечка обврска е да застанеме и да го спречиме злото на Путин, без разлика на нашата етничка, верска или професионална или друга припадност. Ние од ова дистанца се спротиставуваме на Путиновото зло со нашето најсилно оружје. А тоа е пишаниот збор, говорењето на вистината, односно разобличување на дезинформациите. И покрај силната руска пропаганда, сепак сме сведоци на хероизмот на народот на Украина, кој буквално со голи раце, а подоцна и со оружје од како им пристигна од Западот, се спротиставуваат на тоа зло, жртвувајќи ги своите животи, само за да си ја зачуваат татковината, домот, достоинството и честа. А што би постоел животот, ако ја изгубиш честа? За разлика од украинските херои, животот на руболјупците, кои гинат во Украина, вреди колку една бунда. Црните руски вдовици ги гледавме на малите екрани како му се заблагодаруваат на Путин дека добиле бунда како замена за животот на нивните мажи кои што загинаа во туѓа територија, борејки се за нешто што и самите не знаат. Тие што гинат во Украина, украинците, знаат за што загинаа, за слобода, а овие загинаа за една бунда. Тоа е толку поразително што дури е и жално да се коментира. Хероизмот на украинскиот народ потврдува дека слободата нема цена. Нека име слава на хероите и борбата продолжува. Ви благодарам.